Ако ми дозволите, да, повелете. Само малце. Во последното време гледам дека некои медиуми, особено портали, кои се блиски до одредени политички структури, кои цело време не донеса во оваа ситуација, да не кажам дереџе, кое ни се случуваше Кочани, и кои треба да сносат одговорност, ја почнува таа лажната кампања дека доделувањето на правдата и излегувањето пред органите, односно пред истражните органи, за да дадеш отчет во минатото на тоа што си ги имал бенефициите, а сега треба да дадеш одговорност за тоа што си бил министер или функционер во државата, одма медиумите почна една кампања, не знам дали сте го видели, на албански јазик: „Јас сум Албанец, дојди да ме уапсиш.“ Таква кампања. Да, таква кампања. Еве јас сум Албанец. Добро, на нив сакам да се спротивставам на друг начин. И јас сум Албанец. Ама јас не сум крадец. Да, да. Тоа треба да биде разликата помеѓу крадецот, апашот, ајдукот, злоупотребувачот на службената положба и на чесниот Албанец што е во нашата држава.